Почитувани граѓани, локалната власт во општина Аеродром, предводена од СДСМ, продолжува да вложува во унапредување и подобрување на инфраструктурата во општината. Во моментов се одвива реконструкција на паркинг просторот кој што се наоѓа долж булеварот Јане Сандански, а се протега од основното училиште Ѓорѓија Пулевски, па се до раскрсницата со булеварот Србија. Деновиве заврши третата фаза од реконструкција на овој паркинг простор, односно целосно асфалтирање на овој паркинг. Деновиве во соработка со јавното претпријатие Паркинзи на град Скопје ќе биде соодветно поставена нова хоризонтална и вертикална сигнализација за подобра безбедност на граѓаните, а ќе бидат обележени и новите паркинг простори. Исто така ќе се изврши и целосна реконструкција на сите сервисни улици, тротоари и паркинзи во овој потек, потек кој што е со големина од отприлика 36.000 километри квадрат. Сето тоа ќе се заврши во четири фази. Почитувани, како одговорна партија, работиме во интерес на граѓаните и преземаме конкретни мерки кои што се видливи и кои што се препознатливи по своите резултати. Во наредниот период ќе продолжиме посветено да вложуваме во развојот и иднината на општина Аеродром. Градиме по план, во интерес на сите граѓани и ги решаваме нивните проблеми. Работиме уште повеќе за да биде уште подобро за сите. Ви благодарам.